Не пули на коњата, море, ти пули на коста. Чита Александар Станојков. Некој Влав продаал еден слеп коњ и тој што сакал да го купи, го гледал во очите коњо, а пак Влао Коста не го остаал да го види во очите оти е слеп. Го ваќал за рака и го истал од пред коњо и така му велел. Како и да беше, го купи сиромајо и си го однесе дома. Кога го виделе некои пријатели коњо, го познале оти е слеп. Море, оти слеп коњ си купил, бре, чоече, му рекле пријателите. Кога го видел чоеко, вистина слеп бил. А, проклетио Коста, велел, не пули на коњата, море, ти пули на коста. Вака ми велеше проклетио лаж Коста. Вика, мене гледај ме ти, не гледај ја стоката. Вака кога ќе му речи некој некому, тој горното ќе му го речи. Не пули на коњо, ами пули на коста.